сомнеш секогаш постои, знаете. Имајќи предвид дека ние сме ги доставиле доказите во сите доволни примероци кои што треба да се предадат и на одбраната и на обвинетите и на правните лица кои што се засегнати во овој предмет, судот, односно советот кој што оценува по обвинението и кој што оценува дека обвинението треба да влезе во правна сила, задолжително морал да ги достави листата на докази, затоа што тоа е еден акт од кој што зависи кои докази ќе бидат изведени на главната расправа. Во овој случај сега судот правилно постапи што го одложи рочиштето, затоа што мора одбраната, доколку не ги добила, иако не знаеме точно дали не ги добила или не, од доставниците пишуваше дека само е добиен обвинителен акт, правилно одлучи што го одложи за кратко рочиштето и мислам дека судот направи напори сето оваа главна расправа да почне многу брзо и нема да постојат веќе услови за одолговлекување на главната расправа. Дали предложивте што на објаснувањето публика, дали на тоа се некои што се веќе објавени или дали одбраната бараше да бидат издвоени од предметот? Да, нормално е дека одбраната си бара издвојување на снимките како смета дека се незаконити докази. Во овој случај советот го потврди обвинението и не ги издвои. Сигурно се оделе понапред во истрагата, па ме интересира дали таа покажа дека овие три компании кои земале тендерот од 17 милиони евра реално ја завршиле работата на терен, односно искупувале јаглени и оловина. Во овој случај основните обележја на кривичното дело не бараат некоја понатамошна работа. Нема разлика дали работеле или не работеле. Нешто и сработиле овие компании. Меѓутоа, кривичното дело е насочено да ја заштити конкуренцијата. Во овој случај, поднесувајќи невистината документација, тие ја ништат конкуренцијата. Со самото тоа и нивната цена станува најниска и се натаму што е, без разлика дали копале, ископале или што докопале, е противправна имотна корист, односно во овој случај вредноста на договорот заедно со анексот е противправна имотна корист, затоа што се темелат на невистината документација. Ни кривичниот совет само го потврдил обвинението, значи он не реагирал нешто после. Други предмети, други совети кои што ги оставили, бидејќи тука да слушаме само дека кривичниот ги извојуваше. Да, доказите. Може би ќе сгрешам, мислам дека се уште немаме добиено друг таков. Кај нас во обвинителството. Да. Дали има друг одобрено медијно на оценка што беше пратен? Други. Во однос, генерално во однос. Оние што за кои што знаете дека има закажано судење, друг некој во овие денови мислам немам добиено информација дека е потврдено. Мислам дека барањето беше засновано на закон. Едногласно одбраната го предложи, заради тоа што листата на докази потврдува кои докази фактички јавниот обвинител ги предлага за изведување пред судот, а следствие на кое ќе следи листа на докази од одбраната. Вака одбраната нема приложено листа на докази што и како да се изведе за утврдување на фактичката положба дека обвинетите не се криви. Дали како одбрана сте побарали издвојување на бомбите како доказ? Ја немам побарана. Не знам другите дали побарале. И ја имам и кажано дека тие се и доказ, така да што да барам нешто што мислам дека е доказ. У склоп со сите докази, не како посебен доказ само бомбите да бидат, него у склоп со другите докази, бомбите се доказ. Ја тие се сознанија од кои се црпи доказно средство кое што може да се најде, а сами по себе не се доказ.